Нови фасади, влезни врати и правила што смее да има на балконите од зградите на идното штипско шеталиште планира општината. Ќе бидат предвидени и финансиски средства, идејно решение за тоа како би изгледало фасадното уредување на објектите овде. Секако дека одредени предлози кои што се во насока на подобрување на амбиентот од страна и на жителите и од страна на граѓаните се добредојдени, така да во заедничка комуникација ќе се одлучи во насока на тоа како ќе изгледаат и како ќе се обновуваат зградите кои што се на непосредното шеталиште. Станува збор за немал трошок. Кој ќе ја плати сметката? Станува збор за јавен интерес, за средства од буџетот на општина Штип, кои што ќе бидат наменети за уредување на и подобрување на изгледот на самото шеталиште. Новиот изглед условува и нови правила за користење на балконите. Потребно е да има утврден унифициран изглед на влезовите, на балконите, на самата фасада на објектите, така да сето ова ќе биде во комуникација со сопствениците на имот, со сопственици на објекти, со жителите, со граѓаните, во насока на изнаоѓање на едно идејно решение кое што ќе биде прифатливо за сите. Активностите за промена на фасадниот изглед се во контекст на новиот амбиент на шеталиштето, кој Јорданов претендира да биде главно урбано обележје на Штип.